втора фаза на тој договор од март следеше да се, кој што беше платен и договорен, беше усвојување на законот за финансирање на политички партии и законот за влада, каде што е потребно дефинирање на техничката влада по истиот терк, ни повеќе ни помалку колку што имаше тогашната опозиција за време на предредените парламентарни избори во 2016 декември, па дури потоа да дојде формирањето на ДИК. Така што следствено, причинско-последични се поврзани работите, најпрво на овие два закона, па потоа следува формирањето на ДИК, бидејќи овие два закона се дефинирани уште таму некаде март април месец. Ја не знам зошто владата тактизира, чека и повторно ја носи Македонија во низ. Дали го условувате предлагањето на членови за Државната изборна комисија, евентуално со законот кој ќе го предложите на ниво на партиските тела, а тоа е законот за амнестија за вашите пратеници и бивши функционери од ВМРО кои се обвинати за терористичко загрозување на уставниот поредок? Не, еве ви дадов одговор на вашето прашање. Поширок е опфатот кој што беше договорен во март месец. ДИК беше последна на тој синџир на одлуки. Сега треба да се донесе и да се усвои законот за финансирање на политички партии, потоа следи законот за влада, каде што ќе се усвојат овие измени и да станат пракса до моментот дека Македонија не влезе во Европската унија, а законот за амнестија кој што ќе го предложам пред партиските ограни да видиме да биде изготвен и тогаш ќе биде поднесен во собранието и тој се однесува на оние луѓе кои што поради 27 април се ноѓаат сега таму каде што се судат драконски казни за дела за кои што истите тие суди за слични такви дела давали по три пати помали казни. Се гледа дека станува збор за политички монтиран случај кон тие луѓе, реваншизам, нахалност од страна на владата и токму тоа беше мотивот да преземеме еден ваков чек.